Добар ден во првото издание на Дневникот на Канал Плюс. Во наредниот половина час гледајте за денешните случувања на регионот. Почнуваме веднаш по најавата за темите на денот. Состојбите во градинарското производство денес беа тема на состанокот на градинарите од Штипскиот и Овчеполскиот регион со министерот за земјоделство Михаил Цветков. Нова стратегија за локален економски развој подготвува Виница. Обштинскиот буџет ќе се пулни со продажба на 11 парцели државно-градежно земјиште за изградба на куќи, станови и стопански објекти. Над 100 студиски програми на 13 факултети и 3 академии ќе се изучуваат годинава на Универзитетот Гоце Делчев. Објавен е конкурсот за прв тур и трет циклус студирање на УГД. За актуелните состојби во градинарското производство, хиперпродукцијата на домати и потребата од подобрување на квалитет на градинарските плодови заради конкурентност на странските пазари, денес на заедничка маса во Карбинско расправа министерот за земјоделство Михаил Цветков и градинарите од регионот. Актуелните проблеми во градинарството, како што се водоснабдувањето, средствата за заштита, ѓубривата и семенскиот материјал, беа предмет на расправа на производителите на градинарско производство со министерот за земјоделство Михаил Цветков во Штип. На средбата беше истакнато дека сега не е проблем да се произведе, туку поголем е да се пласира. Посебно годинава кога на пазарот има хиперпродукција на одредени градинарски производи, како што се доматите. Треба да бараме страни пазари, а тоа се пред се бившите југословенски држави и секако Русија, која е на огромен пазар, но сакаме и ова прилика да кажам на земјоделците дека рускиот пазар, да не го сватиме дека тоа е пазар, див пазар и дека таму се може да продаваме. Напротив, рускиот пазар е најпробирлив. Во функција на излегување од ваквата состојба со своји активности, Министерството за економија и Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието. Ги сконтактиравме економските промотори, амбасадите и сите фактички се ставени во функција да го нудат ова наше производство. Имаме веќе за денес најавено 3 посети. Денес е во Струмица ќе доаѓаат 3 различни делегации да разгледуваат можноста за да се откупи тоа производство, односно да се најде некој пласман, но тоа ќе биде сепак значи почеток минимум, но исто е разгледуваме можноста за активирање на конзервната индустрија. Конкретно во моментов за хиперпроизводството на домати планирани се две мерки, односно една која ќе биде преку програмата за рурален развој, финансиска поддршка на руралниот развој, мерката техничка помош со која што ќе се поддржат извозниците на домати, а втората мерка е намената за производителите на домати. И таа ќе иде преку програмата за финансиска поддршка на земјоделството, односно ќе се субвенционираат производителите на домати дополнително од она што веќе им следува како по хектар. На средбата што се одржа во најголемиот производител во овој регион, Еко Аза Самандов, беше истакнат и проблемот со сезонската работна рака, со кој се соочува овој колектив. Ке имаме проблеми со недостаток на сезонска работна сила, затоа што еве ви преку нашиот пример ќе го кажеме примерот на сите земјоделци. Ние во моментот имаме договор за 3 милиона килограми извоз на корнишон во земјите на Европската унија и на Балканот склучено. За тие 3 милиона ни треба да посадиме 30 хектар корнишон, по 10 вработени на хектар, 300 вработени ни требат во моментот само за берба на корнишон. Владата секојдневно ги следи движењата во оваа област и најавува и други мерки со цел нормализирање на состојбата во овој сегмент од агрокомплексот. Центарот за развој на Источниот Плански регион во рамките на проектот Креатива денес во Штип изработуваше стратешки план. Промоција на своите креативни идеи во кластерот за креативни индустрии наоѓаат занаечиите, софтвер инженерите, уметниците, дизајнерите и архитектите. Во рамките на проектот «Вмрежување на мултимедијални центри во прекуграничниот регион Креатива», проект на Центарот за развој на Источниот Плански регион, денеска ја одржаа нивната трета поред работилница «Стратешко планирање на кластер Креатива», кој денеска во Обштина Штип ја утврдуваше пред членовите стратешката програма и ја создаде основата за акционен план. Денеска веќе сакаме да разговараме за одредување на стратешки приоритети. Значи, малце да видиме која е визијата, каде сакаме да биде кластерот. Во иднина,
која ќе биде основната мисија, кои се стратешки области на делување и да поставиме основа за создавање на акционен план. Од сето тоа треба да произлезе еден документ, стратешки план, кој што ќе биде основа за создавање на понатака за проекти, да може да се аплицираат заеднички. Но целта е на почетокот прво, значи беше да ги собереме луѓето заедно, да сватат дека треба заедно да работат и понатака да видиме како тоа ќе го правиме. Посебно важно е дека кластерот е проект на меѓугранична соработка и тука е еден од примерите со кој се докажува дека овој начин на работење функционира и во Република Бугарија и во Македонија. Границите не се пречка за соработка помеѓу фирмите. Този проект којто е меѓу Община Штип и Община Гоцелачев. Со овој проект кој е помеѓу Општината Штип и Општина Гоце Делчев, во село Брезница ќе се направи санација на библиотеката, ќе се замени електричната инсталација и ќе се поправи покривот. Овој проект е во напредна фаза кај нас. При крај се градежните работи и започнуваат работите околу уредувањето. Во рамките на овој проект и овие средства, тие го реновираат нивната библиотека, односно читалиште. Ние го градиме нашот мултимедијален центар, поранешно летно кино. Работа тргна во добра насока кај нас. Компанијата Актива е сериозна, има капацитет брзо да го заврши целиот објект, така да се надевам до декември, каде е крајниот рок, така нешто тоа да биде комплетно завршено. Но тоа е само еден почеток на интензивна соработка меѓу Општината Штип и Гоце Делчев, како што слушнавте од гостинот од Република Бугарија, од Брезница, соработка може да имаме во делот на инфраструктурни објекти, значи максимум да ги искористиме европските фондови, искуството на Република Бугарија. Целта на ваквите работилници е што повеќе креативните идеи да преминат во бизнис, за начиите културните дејности, софтер инжинирите, текстилната индустрија и други дејности има можност да слушнат како нивната идеја би можело да премине во голем проект кој со успешна работа би се проширил на меѓународно ниво. Општина Виница ќе работи на нова стратегија за локален економски развој. Советот даде едногласна поддршка на новата стратегија во која ќе се најдат проекти во интерес на граѓаните. Во Виница наскоро ќе бидат ставени на продажба 11 градежни парцели. Општина Виница започнува со изработка на нова стратегија за локален економски развој со поставување на нови приоритети во функција на граѓаните, откако претходно ќе изврши ревизија на старата, чија важност заврши минатата година. Советот, чии представници ќе земат активно учество во работната група, вчера даде едногласна поддршка за изработката на овој битен документ. Формирана е работна група од 25 членови, тоа се институции, Сдруженија на граѓани, невладени организација и други граѓани на Општина Виница, кои во наредниот период преку своји предлози, сугестии и идеи треба да ја донесат новата стратегија за локален економски развој. Очекуваме дека ќе има добри предлози. Оваа програма треба да биде за наредниот период од 5 години, односно 2016-2021 година, по која Општина Виница ќе ги крои следните периоди со нови проекти. На дополнување на скромниот општински буџет се очекува од продажбата на нови 11 парцели кои се опфатени со новата програма за управување со градежно земиште, која се најде на дневен ред на вчерашната 29-та редовна седница. Предмет на програмата е продажба во наредниот период на градежно неизградено земиште и тоа 6 парцели во делот на индивидуално домување, две парцели се со ознака Е2, односно за производство на електрична енергија, парцели каде што може да се сместат фотоволтаици, гасни станици и така натаму и така натаму. Две парцели се предвидени за индивидуално домување, односно за изградба на стамбени згради, и една парцела е градежно неизградено земиште за лесна индустрија. Почетната цена на сите овие парцели е 61 денар, односно 1 евро, и бидејќи постои огромен интерес за парцелите токму за индивидуално домување, очекуваме дека цената не ќе стигне некаде до 8 до 10 евра по метар квадратен. За другите парцели очекуваме да се јават заинтересирани страни, посебно во делот на колективното домување за изградба на стамбени згради, бидејќи Општина Виница подолго време ги има овие парцели донесени како со детален урбанистички план, меѓутоа до сега немаме заинтересирани. Се надеваме дека оваа година ќе се јават заинтересирани, така да и овие парцели конечно почнат со изградба. На вчерашната седница Советот го усвои елаборатот за проценка и утврдување на висината на штетите од елементарните непогоди, чија финансиска конструкција се заокружува на околу 14 милиони денари. Најкоментирана и најдискутабилна беше информацијата за состојбата со невработеноста во Виница. Советот ја подржи
подржа и предлог одлуката за стипендирање на ученици од текстилната струка, а се даде и зелено светло за изградба на спомен обележје на револуционерот Ангел Винички. Секојдневно тече обновата на улиците во Штип. Денес се постави нов асфалтен слој на улицата во населбата Деснаци. Наредната недела ќе финишираат тендерските постапки за обнова на уште две улици во Штип. Денес се асфалтира улицата Каваклија во местноста Деснаци во должина околу 400 метри. Инвестиција во вредност околу 25.000 евра ја изведува градежната фирма Стоименов од Кочани. Инаку веќе идната седмица ќе бидат отворени уште две тендерски постапки за уште две улици. Тоа се крако од улицата Драги Крупишки и Белградска во населбата Дуздлак и дел од улицата Маршал Тито кој што поминува покрај река Отиње во местната заедница Славче Стоименски. Објавен е конкурсот за упис на нови студенти и за студирање на втори и трет циклус на Универзитетот Гоце Делчев. 5300 места за нови студенти на повеќе од 100 студиски програми нуди годинава УГД. Дали и годинава информатичките и медицинските науки ќе бидат најпривлечни за студентите на Универзитетот Гоце Делчев? Објавен е конкурсот на единствениот универзитет на Истокот, Штипскиот универзитет Гоце Делчев, кој има преку 100 студиски програми на 13 факултети и 3 академии. Располага со вкупно 5390 слободни места, од кои 3172 за редовни студенти во државна квота, 1208 за редовни студенти во квота со кофинансирање и 1010 за воредни студенти. Секоја година универзитетот се обидува да воведе и новитети кои ќе допринесат за поголема заинтересираност кај идните студенти. Она што во изминатите две години беше на некој начин мирување, тоа беше факултетот за образовни науки или поранешниот педагошки факултет, сега веќе отворени се квотите на предучилишно воспитание, на одделенска настава, на историја и на археологија. Така да тоа е еден нов момент и многу важен за тој факултет. Отворењето на филмската академија и студиските програми на прв и на втор циклус, например, кој што сериозни професори од Прага и од Скопје, кои што работат надвор од Република Македонија, се докажани во својата професија, ќе бидат професори на филмската академија. Ликовната академија исто. Години наназад праксата говори дека најмногу заинтересирани има за обштествено-хуманистичкото подрачје, но радува фактот што се зголемува заинтересираноста и за природните науки. На обштествено-хуманистичките науки е поголем интересот за разлика од делот на техничките науки и тоа скоро секогаш и секаде е така. Зошто е тоа така, секој индивидуално си носи своја одлука за тоа каде ќе ги бира своите студии и на некој начин своето работно место утре во општеството. Но она што може да се каже е дека расте интересот за природните науки. Тоа е позитивна насока. Проверка на знаењата и умењата ќе се спроведува на Факултетот за образовни науки, Музичката, Ликовната и Филмската академија. Покрај конкурсот за прв циклус, во тек се и конкурсите за запишување на втор и трет циклус на студии. Според актуелните конкурси, на втор циклус студии може да се запишат студенти на 12 факултети и една академија, а на трет циклус студии студентите може да се запишат на 6 факултети. Универзитетот нема да наплатува партиципација за лица без родители, лица од прв степен на инвалидност, воени инвалиди, лица растени во домови за напуштени деца, децата на загинатите припадници на безбедносните сили, како и студентите од ромска националност. Средствата за партиципација на овие лица ќе се покриваат од буџетот на Република Македонија. Заврши првото јунско пријавување за упис во средните училишта. Резултатите покажуваат дека во добар дел од општините средното стручно образование е попривлечно од гимназиското, но на крајниот исток гимназијата е главен избор на полуматурантите. Вчера без многу турканици на крајниот исток заврши првото пријавување за упис во средно училиште. Во источниот регион, полуматурантите покажаа голем интерес за гимназиско образование, додека бројките за текстилните струки во средните училишта во Делчево, Македонска Каменица и Берово се едноцифрени. Иако градоначалниците, собствениците на модни конфекции, како и дел од наставниот кадар од текстилните струки, најавија стипендирање на учениците кои што ќе се запишат во оваа насока, сепак и понатаму интересот за оваа струка е минимален. Гимназиско образование, општа, значи гимназија и така и до втора година понатаму ќе размислам. Во првото пријавување се имаат пријавено 76 деца за гимназиско образование, 10 деца за прехранбено-техничка струка во трајање од 4 години и 10, односно 7 деца за текстилна кожарска струка во трајање од 4 години.
За текстилно-кожарската струка во трајање од 3 години или конфекционер реформиран план и програма немаме пријавено ученици. Инаку на првото пријавување во Средното општинско училиште Асо Русковски во Берово се пријавени 103 ученици, од кои 82 во гимназиско образование. Во Средното општинско училиште Милејаневски Джингар во Македонска Каменица, од пријавените 32 ученика, 20 ученици се запишани во гимназиско образование. Директорите велат дека вратите на гимназиите ќе бидат отворени и во второто пријавување во рамки на првиот уписен рок на 29 и 30 јуни, како за гимназиско, така и за стручно образование. Во нашето училиште имаме слободни места и тоа слободни места и во гимназиското образование, слободни места имаме и во стручното образование. Според огласот за запишување на ученици во прва година во нашето училиште беа предвидени 5 гимназиски паралелки, 2 стручни во трајање од 4 години и 1 стручна во трајање од 3 години. Имено имаме 5 гимназиски паралелки, една во текстилно-кожарска струка, односно конфекцијски техничар или 4 годишно образование, една хемиско-технолошка струка или прехранбен техничар 4 годишно трајање и една паралелка текстилно-кожарска струка конфекционер реформиран наставен план и програма во трајање од 3 години. Резултатите од запишувањето од првиот уписен рок и бројот на слободни места ќе бидат објавени на 1 јули. Следниот прилог е за собствениците на домашни миленици, но и за сточарите. Во ек на сезоната на карлежите, слушнете ги стручните совети за тоа како да ги заштитите животните од овие опасни паразити, чиј убот може да биде смртоносен. Сточарите и собствениците на миленици ги демне опасноста од карлежите. Влажното и топло време е идеално за размножување на овој опасен паразит. Во регионот оваа болест е доста раширена, најчесто на зелените површини, кои не се чисти и прскани со инсектициди и се едни од причинителите за појава на ваквиот паразит, преку кој се пренесуваат доста болести. Секое животно може да биде во контакт со крлежите, со обзир на тоа дека се движат во надворешната средина. Има доста болести кои се пренесуваат, што како само вектори, значи од едно животно до друго, така да дури и од различни врсти на животни, значи од миленик на некоја друга врста домашни животни. Пироплазмозата е една од болестите која е доста тешка, поминува со високи температури и многу често може да се деси да заврши смртно. Значи тоа се ги има и кај домашните миленици, меѓутоа ја има и кај домашните животните кои се за економско чување, значи говеда, овци. Меѓутоа превенцијата се состои од хигиената и средувањето на околината, но како да ги заштитиме миленичињата и себе си од карлежите? Заштитата од карлежите се сведува на превентива, значи постојат средства кои претходно се животните на инсектициди, животните мора да бидат очистени и имаме кај за малите миленици инсектициди кои се во исто време и репеленти, значи ги одбиваат во некој догледен период, например од 1 до 3 месеца обично ги штитат. Заштитени животни, заштитени собственици, велат ветеринарите, ни за заразни болести карлежите ги пренесуваат и на луѓето. Лекарите препорачуваат, доколку се изложени на убот од крлеж, да не преземаат мерки на своја рака, веднаш да се јават кај лекар. Членовите на фолклорната група Никола Јонко Вапцаров од Делчево утре заминуваат во Србија каде ќе учествуваат на 13-тите видовденски средби во Стара Пазова. Виднаш потоа ќе настапат и на фестивал во Рача каде ќе го презентираат богатиот фолклорен пијанечки опус. Оркестарот за песни, игри и фолклористите при Националната установа Центар за култура Никола Јонко Вапцаров утре заминуваат за Србија, каде во Организација на културно-уметничкото друштво Бранко Радичевиќ од Србија оваа година ќе учествуваат на 13-тиот поред меѓународен фестивал на детски фолклор. Покрај дефилето на сите учесници, публиката ќе може да ужива и во песните и игрите на малите играорци од Македонија, кои на сцената на театарската сала во Стара Пазова ќе прикажат дел од фолклорното богатство од пијанечкиот крај. Од 26 до 28 јуни фолклорната група Вапцаров по покана на
фолклорното друштво Бранко Радичевич од Стара Пазова, ќе учествуваме на 13-тиот поред детски фестивал Видовденски средби, на кои што средби учествуваат повеќе фолклорни групи. И еве и во оваа прилика фолклорната група Вапцаров ќе учествува на овој фестивал. Ќе учествуваме во две фестивалски вечери. На првата фестивалска вечер ќе учествуваме со оркестарот за народни песни и игри, потоа ќе учествува еден солист и ќе се представиме со кореографијата Поселје. Додека веќе на 27-ми ќе се представиме исто така со оркестарот за народни игри и песни и по прв пат ќе се представиме со кореографијата Пијанец, која што ја вежбаме веќе неколку месеци и се надејаме дека на овој фестивал ќе се представиме во најдобро светло. Покрај учеството на 13-тите поред видовденски средби, фолклористите од Делчево заедно со своите врсници од Рача Република Србија исто така ќе бидат дел од еднодневен фестивал, каде што уште еднаш ќе го презентираат богатиот фолклорен опус од Пијанец. Како дел од програмата на Штипско културно лето, вечерва со почеток во 20 часот ќе се одржи концерт насловен Музиката ги обединува сите на Сдруженијето Синергија. Концертот е во Народниот театар во Штип. Музиката ги обединува разликите е проект на Сдруженијето за хуманитарни активности Синергија од Штип, финансиран од владата на Република Македонија. Целта на проектот е младите од општините од Источна Македонија, кои како идна професија ја избрале музиката, интеракцијски, разменувајќи ги културните вредности, да осознаат дека разликите меѓу нив не се причини за раздор, туку за заеднички живот и збогатување на искуството. 25 млади лица тоа го сторија со заеднички работилници каде ги вежбаа композициите. Истовремено за учесниците биле организирани работилници за меѓуетнички интеграции во образованието и екскурзија на која се дружеле во Крушево и во Скопје. Овој проект го привлече вниманието на организаторите на Штипско културно лето, пошто е донесена одлука проектот Музиката ги обединува разликите да биде дел од јубилејното 30-то издание. Овие учесници во проектот, тоа се 25 деца, ученици и студенти во музичко училиште и музичка академија, ученици од цела Источна Македонија и од Штип, кои работеа 3 месеци во создавање на овие нумери. Од нив имаше 10 македонци, 5 руси, 5 турци, 5 роми. И сите тие изведуваат по две песни на своите националности. Исто така, на крајот ќе имаат изведување на песната «Назад-назад Калино Моме», една строфа изведена во сите 4 јазици. Децата го извежбаат тоа, прекрасно звучат, ги повикувам граѓаните да дојдат и да ги слушнат. Она што ќе се случува на сцената на Народниот театар ќе биде автентичен израз на традицијата и обичаите на спомнатите националности. Ќе има најмалку по две дечиња од хорот, значи кои се облечени во традиционални носи, турска, влашка, ромска и македонска. Значи ќе има хорот, повеќе деца и инструменти, застапени македонски инструменти од оние што одговараат на музиката и на композициите кои ги изведуваат. На крајот на овој настан ќе биде промовиран и компакт диск со сите песни кои ги изведуваат децата. Освен Калино Моме од страна на децата, во живо ќе бидат изведени следниве 8 композиции и тоа по две песни на секој јазик. На македонски «А излези стара мајко» и «Кај лоджите», на турски јазик «Чифте, чифте, пајтон лари» и «Варда рова си», на ромски «Пирав манге коркоро» и «Буба мара» и на влашки «Рина, рина» и «Крек, джоне, крек». Мајка и нејзиниот мал син, кои пред неколку дена исчезнале во авионска несреќа во густата джунгла во северозападниот дел на Колумбија, во средата бие пронајдени живи и здрави во она што властите го нарекоа чудо. Нели Мурилио, 18 години, и нејзиниот син Джуидер Морено, кој се уште нема една година. Жената се здобила со повреди и помали изгореници, додека детето очигледно е неповредено, стои во сообщението на колумбиските воздухопловни сили. Невремето во Истра, Хрватска, направи хаос во градот. Обилните дуждови и грмежи оштетиле 20 автомобили, куќи и згради. За време на олујата, која траела половина часа, откорнати се и кровови од куќи, а од кафулињата летале столици, маси и чадори. Во Задарската обшта болница биле задржани две жени поради што гром удрил во пазарот каде што продавале. Жените се во стабилна состојба, но се задржани.
На француското пристаниште Калайс, возачите на камиони велат дека во последно време речи се е невозможно да се ја вршат работата поради големиот број на мигранти кои се обидуваат да влезат во камионите и со нив да го минат каналот до Велика Британија. Потребна ни е помош, агресивни се ги затвораат вратите од камионите за да ни гледаме што се случува внатре, ја крадат нашата роба, рекол еден возач на камион. All England клубот го објави ранкингот на носителите за Wimbledon 2015. Очекувано Новак Джокович и Серена Вилиамс се први фаворити на неофицијалното светско првенство во тенис. И око All England клубот не се раковеди според ранкингот на АТП листата. Нема сериозни промени кај носителите во двете конкуренции. Единствено местата ги заменија Раоник и Ферер. Првиот е 8 на АТП, но е 7 носител на Вимблдон. Рафаел Надал е дури 10 фаворит оваа година. Во женска конкуренција очекувано, Серена Вилиамс прв фаворит пред ланската победничка Петра Квитова. Нема ниту една измена според ВТА ранкингот и носителите кај дамите. Надпреварите на третиот Гренслем во годината започнуваат на 29 јуни, а ќе завршат првата недела во јули. Наши дневникот во 16:30. Нови информации гледајте во вториот дневник, а во меѓувреме информирајте се на канал Plus.mk. Довидување до 20 часот.